Почна описите за средните училишта. За 977 струмички полуматуранти во трите средни школи вкупно има 1216 слободни места. Најголем интерес за запишување има во здравствената струка во Димитар Влахов, каде веќе е пополнет бројот. Таму на располагање се и земјоделско-ветеринарната, хемиско-технолошката и прехранбената струка, или има место за 500 основци. Надлежните задоволни од заинтересираноста на полуматурантите. Значи, најголема заинтересираност останува се пак да имаме кај здравствените струки, меѓутоа тука не заостануваат и струките хемиско-технолошка и земјоделско-ветеринарната струка. До, еве сега, некаде еден часот. Заинтересираноста на учениците кои што доаѓаат од основните училишта е многу голема за нашето училиште и за нашите струки. Сепак, значи, останува здравствената струка како водач на нашето училиште, бидејќи најголема заинтересираност имаме таму. Се надеваме дека и годинава ќе немаме приемни испити таму, бидејќи се запишуваат само одлични ученици. Пополнет број на слободни места има и во сообраќајната насока во Никола Карев. Таму најатрактивна за полуматурантите е насоката техничар за патен сообраќај, каде се запишале повеќе ученици од планираните. Добар е интересот и за електротехничката, машинската, градежната насока, како и за текстилната и профилот за дизајнирање мебел и уредување интериери. Заинтересираноста на учениците е релативно добра, велат од Карев. Традиционално во сообраќајната струка за техничар за патен сообраќај имаме поголем интерес. За една паралелка од 34 ученика имаме за сега пријавени 41 кандидат. И во паралелката за техничар за транспорт и шпедиција околу 26 кандидати. Да напоменеме дека тоа е прв ден, дека уписот продолжува и утре. Полуматурантите кои образованието планираат да го продолжат во гимназијата Јане Сандански имаат на располагање 376 слободни места, од кои 230 за гимназиска, а 130 за економска насока. И таму до пладне беше пополнет половина од предвидениот број. Запишеме, значи, во прва година гимназијско образование 230 ученика, до сега, значи, се запишени 146 ученика, но и утре 15-ти, значи, запишуваме. Тој број не е се уште завршен, значи се уште има слободни места. И во економската струка треба да се запишат 130 ученика, од кои до сега се запишени 74 ученика. Значи, и утрешниот ден ќе дознаеме колку вкупно ќе биде запишувањето и во економската и во гимназиската струка. Значи, имаме слободно се уште, меѓутоа интересот за гимназиско и економско образование е навистина солиден и се надевам дека ние ќе ги исполниме овие бројки кои што се зацртали за прва година. Од септември годинава во учебната 2012-2013 година ќе почнат со работа 36 паралелки во 22 профили, информираат од одделението за образование при општина Струмица. Раководителката Стојна Чурлинова додава дека во вкупниот број на слободни места во школите имаат оставено место за основци од другите градови кои неретко ја одбираат Струмица да биде нивна средношколска дестинација. Над 100 средношколци доаѓаат од Валандово, Дојран, Кавадарци, Берово, а се почесто и од Централна Македонија поради интересните и квалитетни насоки кои ги има Струмица, нагласува Чурлинова. Резултатите од запишувањето и слободните места ќе бидат објавени на 18 јуни. Второто пријавување во јунскиот уписен рок ќе биде на 27 и 28 јуни, а резултатите и слободните места ќе бидат објавени на 29 јуни. Пријавувањето и запишувањето на учениците во августовскиот рок ќе биде на 16 август, а резултатите од запишувањето на учениците и слободните места ќе бидат објавени на 17 август. Училиштата кои во двата уписни рока нема да го пополнат предвидениот број слободни места ќе продолжат да запишуваат ученици до 31 август 2012 година.